гледаш само делови, мислам, фрагменти или пак гледаш еден цел живот. Живот цел се одмотува пред мене като на кино. Снощи Библията я видов лис по лис. Целата се разпадна. Скачи дома на къщата ти, еден цървен портал. Памти го. 28 август. Значи война ќе има. Война вика него што? Не им се бой. Ништо нема да ви направи. Абе, зашо да не убијат? Ванге, Македонија е била, е и ќе биде Македонија. Ако се земе еден човечки живот, ние што сме себе? Па че ми!